Македонците во Егеот се посилни од кога било. Историски, Грција одсекогаш го негирала постоењето на македонско малцинство во нејзините граници. Сепак, тоа се бори за признавање на неговата националност и јазик. Признавањето на постоење на македонското малцинство би било против долгогодишната политика на пропагирање замислена национална хомогеност во грчката држава. Грција со децении вршеше притисок над Република Македонија да го промени своето име и да се откаже од постоењето на македонското малцинство во Грција. Предавничките власти во Македонија се согласија и го потпишаа Преспанскиот договор. Сепак, тоа не реши ништо, бидејќи македонскиот народ никогаш нема да се откаже од своите браќа и сестри во Егеот. Стравот од македонското малцинство во Грција може да се припише на повеќе фактори. Прва причина се претензиите на Грција за наследството на Александар Велики. Кај Грците постои страв дека признавањето на македонското малцинство може да доведе до барање за автономија и отцепување. Всушност, Македонците бараа да им бидат признаени основните права на достоинство, самоопределба и негување на мајчиниот јазик.